Ќе поздрави генералниот секретар на партијата Тајчо Гроздани. Ќе каже два-три збора, ако сака и Васил Стериовски. И да затвориме оваа конференција, нека е символ за обединување на Македонците, за единство во нашата единствена партија, Македонска алијанса за европска интеграција. Почитувано претседателство, почитувани гости, почитувани делегати и почитуван новоизбран претседател на Местниот комитет Преспа. Во името на Регионалниот комитет Корча, сакам да ја поздравам оваа конференција, трета конференција по ред. Мило ми е што еве вака секоја година во Мала Преспа се организира конференција, тоа сака да каже дека комитетот напредува. Мене ми беше големо задоволство што прв претседател на Местниот комитет Преспа се избрав во почетокот кога се формира партијата. А уште повеќе задоволство ќе биде и новоизбраниот претседател, трет по ред на овој местен комитет, затоа што пред него стојат големи работи, како тога пред мене како стојат. Успеавме да победиме во општината на Пустец и мислам дека оваа победа ќе оди понатака. Јас му посакувам успеси на новоизбраниот претседател, успеси на комитетот Преспенски, да сте живи, здрави сите и успеси напред, само напред. Ајде. И јас да ја поздравам, ги поздравувам присутните гости, господинот Џорџ Атанасовски и господинот Тодор Петров, кои навистина во овие изминативе години многу има помогнато за Македонците во Албанија и за Македонската партија Македонска алијанса за европска интеграција. Исто така и поздравувам и делегатите и претседателството на партијата. И исто и му посакувам успех на новиот претседател на регионот на Преспа и ние од секогаш, мило ми е што пред се е млад и секогаш ќе го помагаме и овој регион да оди напред и како и што помагаме во цела Албанија, кај што имаме наши структури на Македонската партија. Јас во име на младите, бидејќи се уште сум претседател на младите, значи и ние се организираме во другите делови кај што не има во Албанија, како што се организира партијата, значи партијата, тоа е добро што оди напред, значи се движи кон подобро. Исто така во име на, бидејќи партијата ми ја довери функцијата директор на водовод за руралните средини во Корча, значи исто тоа работиме заедно во соработка со партијата. Веќе почнавме да вработуваме Македонци, значи што е позитивно, бидејќи Македонците многу малку се застапени во јавната администрација во Албанија. Значи, ова е еден добар, значи, показател за сите Македонци, значи, како треба ние да се бориме за нашите права, само организирано ќе дојдеме до нашите права и така ќе успееме да се интегрираме во институциите на системот на Република Албанија. Значи, само тоа е позитивно што веќе работите во партијата се консолидираат, сите несогласувања што ги имавме порано, значи, се заборавени, сега се мисли само на иднината и како да се спремаме подобро за претстојните локални избори кои што веќе наредната година ќе се одржат. Значи, Преспа многу добро стоиме, исто така во Голобрдо, во Требиште добро стоиме. Сега и таму сме концентрирани, се прават напори и за Гора. Значи, само обединети и оваа конференција покажува дека сме обединети како партија и праќаме многу убава слика до Македонците во Албанија дека како партија сме обединети, исто така и во Република Македонија, дека делбите веќе се минато во нашата партија. Ви благодарам на И за крај ќе затвориме оваа конференција со еден поздрав од еден од најстарите основачи и на Македонска организација и на Македонска алијанса, господинот Ефтин Митревски, да поздрави оваа конференција. Навистина ме чуди една работа, дека од некои наши Македонци кои што сакаат и не гледат оддалеку и не можам да свата што е причината што не може да дојдет во ово прекрасно македонско семејство. Не може да дојдат кај што му е вистинското место. Јас потполно се согласувам со некои дека имавме некои недоразбирања. Меѓутоа, заради проблемите, заради македонизмот, заради развивање на нашите чувства, заради правата, остварување на правата во цела Албанија, веќе треба еднаш за секогаш да заборавиме. Веќе треба Пошто гледаме што прават нашите сонародници во оваа држава, во Албанија. Веќе гледаат што прават непријателите на македонското прашање, на македонската држава. И ние заради тоа сега треба вистина еднаш за секогаш да се обединиме. И јас му се заблагодарувам на окружниот комитет, на регионалниот комитет на Преспа, дека тие сами да ја земат сега веќе работата, детето, младото дете веќе треба да ја земи работата сериозно во раце, раководството на партијата треба да се насочи во тие средини, особено во руралните и урбаните средини во Албанија, кај што веќе македонското прашање е сосема заостанато. Немојте да се љутиме дека кога ќе се спомени нешто за Мала Преспа, Мала Преспа веќе е интегрирана во процесот и во животот во институциите на Албанија. Дајте заедно да ги насочиме силите, ние да бидиме авангарда на македонското прашање. Местниот комитет на Преспа, регионалниот комитет на Преспа на вистина да биде авангарда за проблемот за остварување на правата на македонците во Албанија, авангарда младите да бидат за да ги тргнат во себе и да ги организират уште поубаво. Имавме конкретен вчера случај во промоција на некои книги во Тирана, во музејот, историскиот музеј во Тирана, кај што на вистина беа присутни, сакавме на некој начин да ги собериме од секаде македонците. Јас ви благодарам уште еднаш, имам верба во раководството на партијата, на вистина и во младите, со сето тоа најповеќе се чека од нив, најповеќе тие да бидат присутни меѓу нас. Ви благодарам и ви посакувам успех и понатаму да ги оствариме нашите задачи. Ви благодарам, да се гледаме во нашите секојдневни активности, и партиски и општински. Да славиме на победа. И да славиме победа на наредните избори.